Прекинете ги војните или нема секс. Вака звучи провокативниот ултиматум кој жените им го поставуваат на мажите војни во представата Лисистрата на Аристофан, еден од најпознатите грчки комедиографи. Представата на гостите од Ужице, која годинава го отвори 10-тото јубилејно издание на Стоби, на автентичната сцена близу Велес, ја носи комедијата напишана пред 2500 години, која изобилува со еротски набој и која се занимава со машко-женските односи во времето на Пелопонеската војна. Улогата на Лисистрата, режисерот Бранко Поповиќ ја додели на актерката Тања Јовановиќ, на која ова е втор настап на Стоби, после Пилот во 2006 година. Тоа нам е било чаробно искуство и онда сме по повратку кући свих ових 6 година с времена на време увек нам е некако репер за добар провод, повезаност и задоволство и после био Стоби. И кад су нам рекли да сме се ове године нашли у селекцији са Лисистратом, верујте да е било огромно задоволство и баш огромна среќа. За една од водичките актерки на Ужичкиот театар, Лисистрата е жена борец за универзалните животни прашања. Борец за се она што не прави луѓе. Она жели да се луѓи врате едни другима, да саслушаат едни друге, да сматра да не треба користити ни оружје ни било шта друго, нити се бавити политиком уколико измеѓу нас луѓски односи не се на ниво на кој треба да бидат. Вели дека Лисистрата е предизвик, зашто не е градена како жена камен, туку како човек со свој шарм, ранливост и многу духовитост во себе. Бескрајно ми е смешно било каде ми е уметнички директор послао SMS поруку у која отприлика овако гласила индикација за улогу. Треба да играш црно, заправо бело, але ни црно ни бело. Треба да играш женско, заправо мушко, ни женско. Отприлика е све било тако, тако да сам онако имала мали страх кад сам прочитала ту поруку, јер сам знала да треба те крајности да споим, заправо да спроведем кроз лик, како би било очито како она наступа из те мушке снаге с том неком великом идејом, окупи све те жене и тако далје, а опет кроз њу, видет ќете и кроз представу, провејава та женственост. Ипак те неке женске особине у смислу крхка је, слаба је, на моменте, јавља се и код ње та пожуда и све то где храбри друге и храбри жене да обстану у борби, код ње видимо и у неке мини илустрација. Представата во себе го носи и транзитискиот подтекст, заеднички за балканските простори, но и пошироко. Режисерот верува дека низ ваквите поставки може да и се подотворат очите на цивилизацијата за приоритети да почне да ги препознава слободата, демократијата, љубовта. Така да мислам да е ово време каде се отприлике отварајат некаква питања и за нас е било јако важно да ми почнеме да дамо некакве наше погледи на сата та питања, наравно кроз еден духовит аспект, јер ипак е ово комедија, дакле пре свега, али да може да се и мало замислимо на озбилни начин ономе што се нама данас дешава. Дакле, тоа е питање неких разних сукоба кроз кои смо прошли и тако далје и да видимо сада где смо после свега тога. Тврди дека ваквите представи ги надживуваат вековите токму заради својата универзалност и современост. Представи јесу приказиване во античким театрима, као што е овде случај од Велики Дионизија, као заправо една врста коментара или подсечања на оно што е се било, кроз што смо се прошли, дали морамо кроз тоа поново да прођемо, дали смо извукли неки наук, дали смо постали паметни или оно што врло често употребувано, дали смо доживели катарзу. Ја мислам да ви со овом представом сви ми могли може да доживимо катарзу. За Аристофан, војната како машка страст би можела да се надмине само со предизвикување на поголема страст, а дека оружјето за тоа го имаат жените. Ваквиот став не им е далечен и на мажите, актери во Лисистрата. Тоа е нешто што е хипотетика, јел, али ако узмемо во обзир све те човекове страсти, пожуде и желју за ратовањем, мислим да с једне стране превагне страсти а не разум. Мислим ние ни разум и с једне стране и с друге стране не пита се многу разум. И жените актерки испраќаат директни пораки врзани за сензибилитетот на ова време и периодот пред илјадници години. Мислам да е ова представа за сва времена. Значи, текст е за сва времена. Знате веќе о чему се ради. Значи, ова е борба за женска правда. На женски начин.
Znači, borba protiv rata na ženski način, ja mislim da to i dan danas postoji. Zapravo, se mi žene na neki način borimo za svoje muškarce. E sad, kako kad, neke borbom, neke zavisi. Biću ovako direktna da žene ipak pobede. Kad nešto zacrtaju i požele, sve dobiju na neki sebi svojstven način. To je poruka za muškarce. Što Pisandar i njegovi, a zna se koji, neprestano agituju, sastanče, podbunjuju, da bi krali pare koće položaje. Ekipa dana predstavata ima i svoje viduvanje na to, a da li mi se strata poveći gi ruši stereotipite ili gi potvrduva nekogašnjice iskonske vrednosti. Predstava je jako, čini mi se, baš zbog toga i zanimljiva, što ona iskače iz nekog stereotipa, iskače čak iz nekih možda uvreženih mišljenja šta jeste li sestrata, mjesto koja možda obilo i neke lastivnim pričama, govorima, psovkama i tako dalje, što su Grci inače radili, bili poznati po tome, naravno njihove komedije, ali mislim da je ono što najbitnije u celoj stvari predstava zadržala svežinu i mislim da će publika doživjeti kao da je ovo vremenska. Činjenica je da se Lizistrata bori za podjednaka prava muškaraca i žena, ali koliko, da kažem, koliko vrlo lepo pitanje, da ne želi ona time da muškarce stavi u neki drugi plan, nego prosto da postoji neki raspored i da postoji, da kažemo, neka saradnja između muškaraca i žena. Na neki najlepši mogući način. Pa vreme nekim kategorijama ne može ništa, ali imate načine na koje možete određene istine i određena dešavanja reći. Ova predstava upravo ruši stereotipe u smislu načina, ali metode su potpuno nove, a ciljevi su isti. Desilo se ono, dobro je o predstavi da se priča, pa makar i loše, ali ova predstava imala sreću da se o njoj dobro priča i nadam se da će tako biti dalje. Festival od Stubin iz godinita nanazad stana prepoznatljiv bilek na teatarski od život vo Makedonija. Osvan Srbija, gostuvati predstavi od Bosne i Hercegovina, Turcija, Hrvatska. Da, Stubin je brend veke dolgi godini za ova zemlja, so to što od start znajeme deka je jedinstven vo državata na takva tema, на Балканот, а и пошироко. Јас веќе сум кажал неколку пати дека многу често гуглам да најдам некој фестивал за кој што би можеле да направиме некаква размена во однос на продукцијата, но не се случило да најдам фестивал кој што стрикно се занимава со античка тема. Оваа година фестивалот за прв пат има и своја тема. Во фокус се представи кои ја третираат женската одмаза. Додека работевме и со селекторите и со канцеларијата, многу често се случуваше представите кои што носат женски наслов да имаат многу подобар квалитет од опозитот. Затоа што и во самата античка трагедија жените се оние кои што ја носат силината, потребата за одмазда, потребата да се врати нешто, потребата за љубов, потребата да се забрани нешто. И мажите се секогаш ставени во позиција или да бидат жртви, или да се бранат од женскиот пол. На отварањето на фестивалот ми предходеше проекција на 10-минутен документарен филм на авторот Данчо Стивков, во кој се опфатени архивски материјали од сите представи кои досега се одиграни во Стобу.